Почитувани колеги, денес ќе се навршуваат цели 8 дена како Бранко Црвенковски молчи и се крие да се произнесе во врска со скандалот со шверцот со нафта. Нема повеќе дилеми. Бранко Црвенковски одбегнува да ја преземе вината за криминалот што го правел, за кој на јавна сцена говореше Магаш, кој е директен учесник во организирањето на шверцот со нафта. Значи Магаш ги посочи Црвенковски и Фрчковски за директни учесници во шверцот со нафта. Бранко Црвенковски треба да се соочи со вистината и да признае. Молкот од 8 дена е потврда дека Бранко е фатен во тесно, а социјалдемократите се нервозни заради тоа. Затоа ги повикуваме сите чесни членови на Социјалдемократскиот сојуз да се дистанцираат од ваквата нечесна политика на Социјалдемократскиот сојуз и доколку имаат сознание за шверцот кој што го правеле Бранко и Фрчковски, истите да ги достават до институциите на системот. Не вреди да се ставате во улога на заштитници, немојте да бидете соучесници во криминал и немојте да го штитите криминалот. Господине Бранко Црвенковски, целата јавност знае зошто бегате. Бегате и не сакате да одговорите за тоа што сте виновен. Затоа што илјадници композиции на нафта поминуваа, а вие ги пропуштавте. Затоа што под ваша команда се одвиваше шверцот со нафта. Колку, што и кој и како вие сте должни да одговорите. Јавноста чека одговор, не ја подценувајте и не бидете арогантен. Едноставно излезете и одговорете конкретно на овие прашања.